Za žal, она што е реалност во светот, што е стандард, а тоа е пред се големата доверба на граѓаните во правосудниот систем, во судиите, кај нас ние се соочуваме со едноцифрени бројки на доверба во континуирано подолг период и сето тоа кулминираше минатата недела кога бевме сведоци на еден серијал за разрешување на дотогашната председателка на судскиот совет Весна Дамева, која што е на предлог на председателот на Република Северна Македонија, член на судскиот совет на Република Северна Македонија.